Масовната вакцинација е обичен популизам, обвинија денеска на пресконференција од Штипскиот општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Популизмот за наводна масовна вакцинација излезе на виделина. Деновиве гледаме дека освен за ревакцинација, останатите граѓани не се вакцинираат заради немањето на вакцини. Власта манипулираше со јавноста преку создавањето на вештачки колони на чекање, со тоа што на само едно место се вршеше вакцинација во цела Источна Македонија. Граѓаните треба да знаат зошто прво без оправдување доцнеа вакцините, па се создаваа неприродни колони, за да на крај нема редовно вакцинирање, туку само ревакцинирање. Очигледно, немањето на доволно количини на вакцини ги приморало властите да организираат ваков популизам за да прикажат масовна вакцинација на грбот на граѓаните кои чекаа со денови. Впрочем, тоа го покажуваат и бројките од само 2,6% од населението со примена втора вакцина до моментот. Кога со ваква организација и темпо ќе ги вакцинирате ризичните категории на граѓани, хронично болни и граѓани со ретки болести? И за крај, зошто нема вакцинација на повеќе места во повеќе градови и со тоа да се забрза долго најавуваната имунизација, а со тоа и намалување на гужвите и трканиците?